Во моментот се наоѓаме пред Академија Скала и тука внатре шијат и работат 10 девојки. Се спремаат за модната ревија која ќе биде организирана на 9 декември оваа година и да видиме што работат. Ајде со мене. Моето име е Македонка. А за мене ова супер можност да научам прво нешто ново. А во моментов сум невработена, мајка сум на бебче и ова е исто така супер шанса можеби да почнам нешто да работам од дома. О, дефинитивно е многу забавен, многу интересно и баш дека и плюс ова не се случува секојдневно и е корисно да знаеш да шиеш, да знаеш да направиш нешто и баш забавно е плюс. Па, мислам дека проектов беше корисен за сите нас, бидејќи пред се сите научивме да шиеме. Повеќето од нас немаа ниту видено машина никогаш. Научивме да скроиме сукња и да ја сошиеме, да создадеме целосно парче. Најискрено мислам дека целиот проект е интересен и дека секој ќе најде нешто за што би му било добро да го знае сето ова понатаму. Да. Елена Николовска. Само сакам да кажам дека е одлично искуство, супер дружење, ново знаење и шанса за нешто ново да се креира. Олга Селивон, многу убави искуства поминавме, креативна атмосфера, ме раскажуваат како да мислам креативно во однос на правење алишта. Предивно искуство, нови техники сме што учили, да дружиме, све е убаво. Катерина Петреска. Овде сум заради нови искуства и пред се секогаш има нешто ново да се научи. Јас сум Десанка Димитар. Овде сум за да продолжам визата на мојата баба и на мојата мајка и да шијам убаво како нив. И сега сум многу задоволна од процесот и од дружбата и од новите знаења. Ученичките, сите одлично се снајдоа, искрено јас сум изненадена. Од нула започна, никакви предзнаења речиси кај сите, освен кај две или кај три. И успеа да модифицираат, да копираат шаблон и да создадат здолниште модифицирано од нула. Јас сум искрено презадоволна што постигнавме за ова кратко време. Сум многу задоволна, презадоволна и многу горда на вас, госпоѓа Емилија, и на девојчиња што со тако многу вредне и искрено среќни како работиа. Многу ме радува интересот кој го имавме за оваа обука, а особено сум горда и на финалните резултати за оваа група која направивме. Како овој последен час кој го имаме сега, финалните производи кои ги имаме, и сето тоа е благодарение на менторката Катерина и сите овие прекрасни девојки кои се дел од овој проект.